Читувани битолчани, не ви треба чадор. Чадор ке му треба на Груевски кој ке дојде овде да се сокрие од вас. Да се сокрие од битолчани. И да знае. И да врне, и да вее, и пура да коси. На следните избори опозицијата победата ја носи. Мојата ми опорачаме беше. Еве, како што кажа и пратеничката, седма недела како протестираме против овој режим, против овие окупатори на демократијата, смета дека ќе издржиме ден, два, три, смета дека ќе попуштиме поради зимата, но ништо не може да не предомисли затоа што сме одлучни да одиме до крај, додека не ослободиме Македонија, додека не ослободиме Битола. Нема попуштање, почитувани битолчани. Нема се предадаме додека они не се предадат. Подобро група тие што одлучија да се свртат против народот, против овој народ кој што им даде мандат. Тие што одлучија се свртат против пратениците на опозицијата. Тие што одлучија се свртат против народ, против пратениците, против новинарите. Таква власт се нарекува режим. Затоа во историјата имало многу режими, различни по тоа како притисок вршеле, како окрадале народот, но во едно сите режими се исти, сите исто завршувале, сите биле поразени од народот. И таа порака треба да ја пратиме од Битола. Оние, оној режим кој што тепа пратеници од опозицијата, оној премиер кој што нарачува таков чекор, тој премиер мора да знае дека во моментот кога дал таква наредба, сушност, во ист момент побарал предвремени парламентарни избори. Ако тоа го дозволите во едно собрание, тогаш е потребен нов собрански состав и нов премиер. И ако сте нападнале новинари, тогаш да не се чудиме што добуваме известување од Репортерите без граници, а тоа медиумите кои што ги поддржуваат нив нема да ви окажат, дека за 3 години паднавме 82 места, дека Нигерија е пред Македонија, дека во Нигерија треба да одиме на симпозиуми, на семинари да ни учат за тоа каква е слободата во медиумите, дека Македонија денеска заедно со Венецуела, со Гуго, со тие демонстратори тамо кои што никако не можеме да ги ставиме во групата на демократи. Ние сме денеска со човек заедно. Тоа го донесе во Република Македонија. Меѓутоа, народот во Битола, во Македонија, не се собира само за да се спротистави на ова политичко пропадјање на Република Македонија. Се собираме се спротиставиме на ова економско пропадјање на Република Македонија. Ако порано не можеше да се издржи месец од неделата, денеска повеќе не може да се издржи ни денот. Сите велат, не само оние што се во опозицијата, не само обичните граѓани, и оние што гласа за ВМРО да помене велат дека вака повеќе не се издржува, дека повеќе не може да се живее во сиромаштија. И тие медиуми што ги поддржуваат Груевски неговите, нема да ви кажат податоците дека иако беше ветено Македонија да има раст на македонската економија од 4-5%, денеска сме длабоко заглавени во рецесија. Нема да ви кажа дека 16 месеци поред имаме пат на индустријското производство. Нема да ви кажа дека изминати од месец 14.000 работници не заема плата во Република Македонија. Нема да ви кажа дека за минатата година прогнозира влез на странските инвестиции од 350 милиони евра, а добија само мизерни 45 милиони евра. Нема да ви кажа каков всушност пропаѓа стандардот на граѓаните. Но она што ќе го слушнете во нивните медиуми е дека порастале платите за 5 и 10%. А нема да ви кажат дека куповната моќ на битолчани опаднала за цели 50%. Дека пред да дојде ВМРО ДПМН на власт, за 1000 денара може да се купа 35 векни леп, а сега не може да се купат ниту 20. Дека во нивно време може да се купат многу повеќе продукти за исхрана, а сега сето тоа оди надоле. Затоа се спротиставуваме. Затоа што струјата е поскапена над 100%. Затоа што повеќе не може да се издржи да се живее ниту во Битола, ниту во било кој град во Република Македонија. Затоа сакаме да се замине. Затоа народ бара предвремени парламентарни избори. Ако една од неговите кампањи со кој што се трошат парите, вели осмели се, тогаш ајде да му порачаме овде
на Груевски од Битола, нека се осмели, нека го провери својот рейтинг, нека излезе на избори, да видиме колку битолчани и колку сите во Македонија го посакуваат повторно него за премиер. Но се плаши! Се плаши да излезе на нека! Граѓаните, се повеќе, се против него. Ниту студот, ниту маглата, ниту снегот, ниту дождот кој што сега паѓа во Битола, не може да ги спречи граѓаните да излезат во масовен број. Сите сме заедно. И покрај тоа што тој 24 декември, што го нарекуваме Црн декември, Црн понеделник во македонската демократија, ќе остане од една страна како знак, кога навистина го видовме на право лице на овој режим. Од друга страна, ве уверувам, ќе влезе во историјата на Македонија како денот кога граѓаните, без разлика на партиската политичка верска основа, се здружија против овој режим. Никогаш повеќе во историјата не сме биле толку близки, толку здружени. Нема веќе разлика меѓу Скопјани, меѓу Битолчани и меѓу другите градови во Република Македонија. Се побројни сме, ќе не има се повеќе. И затоа ги фаќа паника. Иако имаме се помалку слобода, иако имаме се помалку медиуми, нема се повеќе ни зубиците на Македонија. Нема да се откажеме до крај. Бараме предвремени парламентарни избори. Знам, почитувани битолчани, дека локалните избори се многу битни. Тоа го знаеме сите во оваа коалиција, во Сојуз за заеднината. Но верувајте, побитно тоа да се одржат локалните избори е да се одржи, да се сочува Република Македонија. А тоа можеме да го направиме само на предвремени парламентарни избори, каде што ќе му кажеме на Груевски дека мора да си замине и дека граѓаните повеќе не го сакаат. Тоа мора да биде нашата јасна порака. Ќе ви кажам слободно, почитувани мои сограѓани, ќе ви кажам сограѓани, бидејќи знаете дека имам посебна љубов кон Битола. Немојте да дозволите тоа што му се случи на Скопје да ви се случи на вас. Немојте да дозволите да пропадне Широксокак или плоштадот Магнолија, како што пропадна Скопскиот плоштад, каде што пропадна половина милиарди евра на граѓаните на Битола и на Македонија. А за тоа да не се случи, немојте да ги бирате глумците во Битола, глумците во Македонија. Оние глумци кои што глумат демократија, а всушност се големи диктатори. Оние глумци кои што глумат патриоти, а гледате како ја наведнале главата пред коалицијскиот партнер, па не можат да ги променат оние називи на училиштата кои што се спротивни од законот во Република Македонија. Идиоти! Не може да се спротивстават кога Рамуш Карадинај го поставува за почесен граѓанин на Тетово, а знаеме како тој ги водеше формациите. Немојте да дозволите да победат глумците кои што глумат во Битола, пријатели на спортот, а го уништија спортот во Битола. И немојте да гласате за овој глумец, за овие глумци кои што глумат близко со народот, кои што се поздравувале секогаш во Широксокак. А кога ќе ви ја подадат раката да се поздрават со вас, едната рака е подадена за поздравување, а другата рака е бутнале во вашиот џеб. Немојте да верувате на такви. Ве молам, мораме јасно да пратиме порака. И нормално, сега, кога тој, глумецот, ќе разбере, јасно му е, дека му се ситнат гласовите, ќе почува да зборува како треба да се раздржуваат младите во Битола. Јасно е што ќе се случат со оние што ја водат Битола и оние што ја водат Македонија. И ве молам, може ли воопшто се направи споредба помеѓу него, помеѓу глумецот и менде? Има ли некаква споредба? Лав и мечка! Ние имаме оние висници кандидати. Сетете се на оној нов бранд. Оној нов бранд што требаше на ВМРО да помене, како што кажа, да му донесат ново движење, нова подршка. Ветија нови министри, ветија нови директори, ветија нови кандидати за градоначалници. Епа во Битола толку е нов кандидатот што трет мандат му нудат. Тоа треба да се казни на следните избори. Граѓаните се со мене. Ме!
сакам да порачам на крајот, дека ќе не има се повеќе, без разлика што е зима, без разлика што се тешки временските услови, меѓутоа сите едно нешто не поврзува. Љубовта кон нашиот град и љубовта кон нашата држава. Затоа ќе издржиме во оваа битка, ќе издржиме до крај, ќе издржиме до целосна победа. Да ја заштитиме горда и прекрасна Битола, да не дозволиме да победат во Битола, да не дозволиме повеќе да победат во Македонија. Одиме до крај! Одиме, да ја вратиме! Да живее Битола! Да живее Република Македонија!